Добар ден уште еднаш од пресцентарот на Цивил. Како што најавив, сега во 13 часот продолжуваме со темата Македонска зелена агенда, реалност или тешко остварлива цел. Денеска со мене се и новинарот Љубиша Николовски во живо во студиото, а преку Zoom го имаме истражувачкиот новинар Горан Левков и председател на СКУП Центар за истражувачко новинарство. Добре дојдовте и двајцата. Драго ми е што прифативте да позборуваме малку на за зелената агенда, која што знаеме дека во последните години е во фокусот на политичарите, односно и на институциите, меѓутоа е и во фокусот на пошироката јавност, на медиумите, граѓанското општество, па и академската фила, а може би причините за тоа се и постковид периодот, економската криза, руската агресија врз Украина, меѓутоа и она што како држава нам навистина не е битно, а тоа е чекорот напред кон Европската Унија. Овој пат ќе се фокусираме повторно на зелената агенда и медиумите, па затоа пред за да не должам многу, еве ќе започнам со Љубиша кој што тука ми е во студиото. Љубиша, колку е реална зелената агенда на Северна Македонија? Па вака генерално мислам дека тоа е еден пакет од патот на Балкан и на Македонија кон Европската Унија, но нема сосема да се сложам со тебе дека реално во македонскиот медиумски простор и во јавноста има е доминантна тема. Мислам дека многу малку луѓе, чувајќи ги и новинарите и уредниците, дури во мејнстрим медиумите, малку знаат за зелената агенда, за тоа што е направено и што треба да се направи. Но тоа е сигнал или алерт на кој што треба да му обрнеме внимание и да посветиме повеќе простор, значително повеќе простор. Кога реков дека тоа дел од пакетот на зачленувањето кон ЕУ, тоа е истиот однос и истото непознавање за она што генерално се случува во Европската Унија. Ние во изминативе 30-тина години откако тежнееме да станеме членка на ЕУ, не формиравме програми автохтони во медиумите кои што ќе се занимаваат со тоа што се случува во Европската Унија, освен од време на време кратки информации за кога има самити или кога нешто добро или лошо повеќе ќе се случи во Европската Унија. Но тоа како функционира, ние ништо не знаеме. И сега затоа е малку проблематично кога треба да се носат важни одлуки, како ова за уставните промени, и за тоа што значи ЕУ, што значи зелената агенда, што значат отворени фондови за Западен Балкан, што значи заеднички пазар и овие извешти што ги добиваме, генерално, без разлика дали се позитивни или негативни од Европската комисија, повеќе се за домашна политичка употреба, отколку што може да не мотивира да ги подобриме и да дознаеме нешто повеќе, што ние треба да направиме, што има таму зад завесата, зад овој балкански западен простор, што се случува во ЕУ и зошто е добро да бидеме членка на Европската Унија. Зелената агенда може би е и најдалеку како идеја, како поим, кој што овој напатен балкански простор го прави и генерално оно што недостига. Не е се виновни само медиумите. Мислам дека секој од нас е виновен, ние немаме менталитет и слух за да живееме во подобар простор, подобра животна средина во која што го правиме тоа. И има една стандардна болка, ние постојано очекуваме некој друг нешто да направи од нас, најчесто владата треба да направи, или Европската Унија, но таа издвои, еве јас долгогодишен новинар сум, морам да признам дека јас малку знам за зелената агенда, што таа содржи и како треба да ја реализирам. Генерално знам дека ЕУ одвојува многу милиарди за 8-9 милиарди ако не грешам. Еве ќе ме поправат експертите. Колку тоа на тоа ќе припадне на Македонија зависи колку е подготвена да ги искористи тие средства. Но еве на почеток уште нешто сакам да кажам. Може да има и погрешно сваќање дека зелената агенда треба да значи дека Македонија треба да остане зелена ливада, недопрена природа, таква, конзервирана, каква што е, и не треба ништо да се движи, да нема индустрија, да нема развој. Тоа е голема грешка.
Тоа е заблуда која што треба да се надмине, која што експертите и оние кои што се посветени на екологијата, невладините организации, кои што многу малку ги има во медиумите, не знам зошто, може би ќе треба во текот на емисијата да разговараме за таа тема, да не доближат зелената агенда, да кажа дека не значи дека треба ние сега само шумите да останат необработени површини земјоделски кои што ги има во голема мера, некој министер откажуваше колку има необработлива површина, бидејќи Македонија треба да се развива. Треба да има индустрија која што ќе биде прилагодена на новото време, да не загадува, да има филтри, да биде, да се рециклира, да се прочистува воздухот, но и ние самите да не создаваме отпад таму каде што живееме. Да мислиме дека 100 метра од нашата куќа, 100 метра таму не е мое, ќе фрлам тоа што мене не ми треба и да ги загадувам Охридското езеро каде што нашите гњурци еднаш годишно го чистат и наоѓаат фриждери и машини за перење. Долини реките во нивното течение се полни со некаков отпад од домашни апарати. Значи има голема задача пред медиумите, пред владата и пред невладините организации да го спојат овој да ни го доближат. Еве за почеток. За почеток, одлично, господине Левков, кажете ми вие колку за вас е реална зелената агенда во Северна Македонија? Па за мене, прво да се заблагодарам на овој на Цивил за ова дебата, да ве поздравам вас од Скопје во студиото и мојот брак колега кој што секогаш ми инспирација Лјупчо Николовски. Во колку е реална зелената агенда во Македонија? Да, таа е реална и зелената агенда во Македонија се остварува. Повеќе или помалку се остварува и тоа последните неколку години се остварува со многу брзи темпа. Значи, кога ќе видиме во некои делови, например, сме направили историски чекори што не сме ги направили во изминатите 50 години. Значи, тој процес на декарбонизација што треба да го заврши Европската унија до 2050 година, Македонија последната година го оди доста храбро последните две години, затоа што се изградени овие се издадени дозволи за фотонапонски овие централи за некаде мислам досега околу 400 мегавати, беше со најава дека ќе одат преку 800 или 1000 мегавати во следните неколку години. А што е за поздравување од друга страна и мислам дека се работи доста и на овај на она агенда што е за гасификација на Македонија, значи проектот Александрополис и овај и гасното складиште таму гасното побразување треба Македонија да ја изнесе многу побрзо во делот на ослободување од тие јаглеродни честички што ги имаме, тие PM честички што ги зборуваме, многу побрзо како базична инфраструктура. Е сега понатаму треба да се оди колку што ја знам во таа стратегија. Мислам дека за секое семејство треба да се оди или за загревање на некој простор од 60 на квадрати, а за замена од просто гориво, например, од дрва, треба да се оди со некој околу 600-700 евра дополнителна инвестиција и секој семејство да си го дозволи тоа. Зошто го давам ова како вовет? Затоа што најголем дел од загадениот воздух, според таа актинска студија што беше за Скопје, некаде од 30-40% паѓаше на делот на овој на јаглеродни честички, што произлегуваат од горењето. Значи, јаглеродните честички беа најчести во делот на горењето и во делот на согорувањето на овој на возилото со внатрешно согорување, моторите со внатрешно согорување во возилото. И таму може да се направи, и таму може многу да се направи. За жал, во овој дел, например, во делот на возилото, ние одиме многу бавно. Имаме многу малку регистрирани електрични возила, не повеќе од 1000 со овие што се комбинирани возила. Еден податок само за Норвешка минатата година, тие веќе имаат над 80% од новите возила им се електрични. Не знам колку бро... Да, повелете. Реков, не знам колку бро ќе успееме да стигнеме до Норвешка, меѓутоа, вака како што ги презентиравте работите, очигледно дека имаме
желба да инвестираме во она што се нарекува зелената транзиција или барем да тргнеме да го чекориме тој пат и покрај тоа што може би делува дека е доцна. Дали е доцна, доцна ги правиме сите овие работи и ги менуваме овие сустави? Има делови кај што касниме. Значи, делот што го спомена Љубиша за ова, за за дјубрето и за такви работи, таму касниме многу. Значи, Македонија, мислам, по проект Македонија треба да има некаде околу 5 или 6 регионални депонии беа. И таму немаме ниту една регионална депонија и, за жал, во Македонија има само една депонија која има некакви стандарди или градежна дозвола. Тоа е депонијата Дресла во Скопје, али таа не е доврачена. Например, во депонијата нема овој прочистувач на водите шо истекуват и седоците од ова. Нема прочистување на водите и животот на тие луѓе во Батинци е, мислам, прилично контаминиран како и депонијата. Е, овде треба да работиме многу повеќе на, во тој дел треба да работиме многу повеќе на кај свеста на граѓаните, значи според тие студии што ги имаме, само околу 10% од отпадот што сега се исфрла на депонијата Дрисле или на било која друга депонија треба да оди на депонирање. Околу По тие студии некаде околу 48 до 58% отпаѓа на органски отпад од храна за домаќинствата зборува, на органски отпад од храна што треба да се рециклира дома. Секој треба да има по една кофичка, јас тоа го имам практикувано од пред 2 години, поставив живеам во кутија, поставив едно буре, тоа буре го немам наполнето 2 години, го полнам со органска храна и го немам наполнето и со хартија пус. А другите делови, например, од 50, според таа студија, 50 до 80-90% треба да биде отпад што ти се рециклира, тоа е отпад од пакување, не знам, стакло, пластика и другите делови, само 10% од отпадот треба да заврши на депониите. За жал, кај нас на депониите завршува 100% од отпадот и тука треба да се поработи многу повеќе на таа селекција, на свести, мислам дека тоа ќе не види и на тешкиот дел, отпадот за зелена економија, да поработиме на свеста кај граѓаните да го селектираат отпадот. И мислам дека цела генерација треба да помине, да ја воспитуваме на тој начин да го да го селектира отпадот и да имитира што помалку ѓубре од ова од секојдневното живење во населените места. Имам едно прашање или да се вклучам, бидејќи почнате колега да говорите за отпадот, на вистина е така, ние немаме депонии, некако граѓаниве како да одбиваат локално население секаде каде што има обид да се направи депонија, има отпор и протести и не успеавме да ги направиме тие депонии. Повеќе ми е констатација и прашање до Левков. Освен отпадот, мислам дека заостануваме во начинот на справување со загадување на воздухот. И тука Македонија е мала држава, нема некоја толку развиена индустрија, за да не можеме да дознаеме зошто Скопје, и не само Скопје, туку мали градови во Македонија, не се тоа некои индустријски развиени градови, Тетово е едно од најзагадените градови, Битола од време на време. И тоа не успеваме да видиме дали тоа зимно време или летно време. Имаше оправдување дека доаѓа од огревното дрво загадувањето. Потоа дека тоа е од возилата за кои што говорите, дека се уште тука нема кај нас хибридни и електрични возила, но екзактен податок зошто Македонија е една од најзагадените држави или градови во светот, ние не успеавме како граѓани да дознаеме, иако имаше обиди да се надмина на некој начин на локален план ова загадување. Како е вашиот став околу ова прашање? Јас мислам дека загадувањето е од горивото, како што споменавте, горивото што се користи за загадување, тоа е дрвата. Мислам дека, сега не ме држете точно за збор, 400.000 кубици или 800.000 кубици или так, или милиони кубици дрва годишно се трошат за ова. Кога ја погледнеме структурата на грејењето на домовите, ќе видиме дека некоја форма на различно грејење од дрва и јаглен или нафта ние имаме само во Скопје и тоа е во делот на топлификација. Иначе другите делови, на пример другите градови, ова што го зборуваме, Тетово, Битола, не знам,
кочани исто влегуваше додека веќе ова фабриката Paper Mill многу често во таа листа, не знам, со 120-150 милиграми овај PM10 честички на 1 метра кубен. А причината е овај горивото со кое што се користи. Сега ова што го зборував преска не случајно го нафрлив за гасификацијата и за гасот, а тоа треба да помогне многу за ова за гасификација на домовите, за гасификација на овај на ложиштата и на тој начин да се избегне она загадување со тврди честички PM2.5 и PM10 честички кои се посебно тие PM2.5 се многу многу штетни честички. Јас мислам дека главната причина лежи таму и од друга страна мислам дека тоа може прилично лесно да се реши во моментот кога ќе го добиеме таа, кога ќе ја добиеме таа цевка и тој газ. Од друга страна, цевководот што сега се прави на пример кон Грција, да кон Александрополис во Македонија од наша страна тој ќе биде двонасочен цевковод кој ќе треба да прима газ. Значи, овој плин што треба да дојде, например, од Александрополис до 2050 година, ние треба тој плин да го, практично да не биде тој плин да биде водород. Затоа што со декарбонизацијата, например, процесот на декарбонизација, сега не се сетјам во Европската унија, беше 2040 или 50-та, треба овој јаглеродот да се извади од сите јаглеродни горива. Метанот исто кој што ќе се транспортира по тој цевковод е јаглеродно гориво со формула CH4. Тој атом на C треба да се извади. Има два начини да се направи тоа. Првиот начин е преку овој хемиска постапка со овој со на метанот и вториот начин е со електролиза на водата. Каде може да ги користиме соларната енергија што се добива од фотонапонските панели. Само на тоа треба да се поработи, треба барем да има една електрана и затоа јас сум против, например, како новинар или како активист или како жител за изградбата на оваа нова таврана што е Чебредни Галиќе, која треба да бере реверзибилна, практично да држи некои резерви на вода, а тоа ќе бидат резерви на струја. Значи кога ти имаме многу ова многу енергија пикова енергија од ова од фотонапонските централи, долната вода се крева на пример од тоа долно езеро се крева горе во горното езеро и после кога ќе немаме ветрено време да се пушта, а кога ќе немаме ова електрична енергија од фотонапонските панели да се пушти, така да се одржува системот. Има два-три многу подобри начини за ова, за складирање на таа електрична енергија, начин исто за производство на водород, а како електрани за водород преку овој, треба да поработиме многу повеќе на тој дел, а мислам дека тие не се скапи технологии. Јас конкретно во Женева и во Лозана, во Швајцарија, видов таму на универзитетот дека има технологии со користење на земјината тежа. Практично кога има чиста енергија без да зафаќа простор, без ништо, кога има вишок на енергија се крева некое тврдо тело, како тек или нешто, кога ќе нема енергија, тој тек се спушта надоле, се предвижува цел систем за производство на електрична енергија и се прави. Сега тоа треба да се прилагоди на според потребите, колку голема ќе бидат потребите, толку големо и да се димензионира тој дел. Значи има многу технологии, треба похрабро да влеземе во нив. Јас се радувам што Македонија влезе толку многу во делот на соларната енергија, а тоа е начинот да се оттргнеме од оние фосилни горива кои што не загадуваат и практично не убиваат. По тоа финска студија што веќе пред 5-6 години што излезе 1350 жители на Македонија порано починуваат од загадениот воздух. И тоа е многу сериозен проблем, а од друга страна решенија имаме многу. Треба малку да поработиме системски на тие решенија за да добиеме многу поодржливи долгорочни процеси кои што ќе ни помогнат на нас самите. Значи, овој ја споменавме зелената енергија, Љубиша спомена дека за Европската унија и што како каде сме, дали сме напред или назад, ги имаме тие решенија, ние за нас треба да ги гледаме. Значи, ако имаме загаден воздух во Македонија, први кој ќе настрадаме од тој загаден за загаден воздух ќе бидеме ние, не да го правиме тоа за Европската унија затоа што некој финец или не знам од каде ќе дојде да го диши тој воздух, ние ќе го дишиме тој воздух и на крајот ние ќе платиме со здравјето. А за овој за од тие штетни последици од тој загаден воздух и треба да биде многу повеќе сметки, многу повеќе пари да алоцираме. На пример, во ваква ситуација како што е сега во ова дивење со градежно дивење, на пример, јас не би дозволил на никој ниту една дозвола да се издаде за изградба на куќа ако не е
ако не е со термофасади или ако не е со подно грејење, со топлински помпи, кој што е најеколошко. Значи, едноставно да не се дава дозвола, да не се дава дозвола да гради кој што сака, па посадите, ќе ставаме, вака ќе ставаме, онака ќе дополнително ќе даваме инвестиции. Пак ова се... Ова се прашања, состојби кои што се очекува да ги речи државата. Меѓутоа, колку пошироката јавност се запознаена со нив, или ајде во таа насока, колку е вие се занимавате со истражувачко новинарство, колку во меѓу новинарите има желба за истражување на овие истории и нивно проширување во јавноста да се добие една поинаква нели слика, или сето тоа е фокусирано на во еден потесен круг на експертиза? Кај новинарите има голема желба, тоа што јас може како искуство, например, да го имам од активистички одел што го работехме за оваа фабриката во Кочани Paper Mill. Значи, бевме покриени, тоа прилично покриени од колегите што работеа тука во регионот, како дописници, па и од колегите од Скопје, например, од националните медиуми, бевме многу покриени, значи новинарите имаат желба да го изнесат тоа на јавноста, да се работи на тоа, мислам дека да би ја следеле желбата политичарите, да би ја следеле новинарската желба за средување на Македонија, на тој еколошки план, мислам дека Македонија за многу кратко време ќе достигне тие таргети што се. Проблемни се, да го прво политичарите, второ ни е корупцијата, да не ја заборавиме неизе, да не ја заборавиме корупцијата, и трето, например, самите навики кај по старата генерација, искрено, ние немаме поголеми навики или поголема свест за ова, за екологијата. Тоа што екологијата не била тема, и ние тука се соочувавме со тоа да чури оджак, таа стара максима што веќе, да чури оджак, во оджакот кај што чури многу, ќе вработуваат многу луѓе. Што беше спротивно од тоа, значи оваа компанија што нас најмногу не загадуваше, што беше, многу малку луѓе работеа, не беше ништо посебно, ни со плати за економијата и не придонесуваше многу за општинската. Има компанији што дават многу повисоки плати и што вработуваат едно по 100 пати повеќе луѓе од нив, а загадувањето на нивоа, например, по сите основи, беше прилично лошо, и придонесува многу, многу повеќе за загадување на воздухот на овој во населените места околу нејзи. Тоа беше, мислам, некои фрапантни бројки со кои што не можевме да се помириме. Љубиша... Мислам, може би единствена од овие што треба да реагира, што е на ниво. Ке го вклучиме Љубиша сега околу новинарската фела и околу тоа колку зелените прашања и агенди заземаат простор во медиумите, па и во од кој аспект? Мене ми е драго ако колегата мисли дека и верува во новинарската фела, дека он се среќава со новинари кои што се загреани или заинтересирани за соодветно присуство на екологијата и зелената агенда во медиумите. Но јас не би се сложил дека е баш така. Или барем јас не можам да видам со моите очила дека тоа се случува. Може би оние кои што работат на тоа се гледаат меѓу себе, се дружат и се познаваат и се сосема посветени на таа тематика. Но јас гледам дека и политичарите, и медиумите кои што ги следат активностите на политичарите, претежно се занимаваат со политика и економија. Ако политиката е преоптоварена со социјални проблеми, со барање за зголемување на пензиите, со штрајкови, со протести, со минимална плата, просечна плата, Европска унија, коалиции и некоалиции, самата влада и опозиција, сите политички партии имаат многу малку време да посветат или вистинско време на екологијата, бидејќи мислам дека и тие ја доживуваат на начин како тоа да е нешто третостепено, а не дека се однесува на економијата, како што вели колегата, на хидроцентрали, на вложување во панели и така натаму. Дека тоа е индустрија, фактички, тоа е развој, што носи бенефит, заштеда и инвестиции. Но, на почетокот реков, и граѓаните, кои што навистина им живеат, може би, некогаш под стандардите, кои што имаат проблеми со поминување на зимата со скапи сметки за струја или поскапело гревното дрво. Многу малку размислуваат за екологијата. Тоа е светски тренд од порано. Имаше случај, ние сме гледале град во Америка пред стотина години, кој што
целиот град работи во една фабрика. Фабриката го загадува градот, меѓутоа тие живеат од таа фабрика. Тие немаат, или во тоа време, немало начин, или треба да се оцелат од градот, со неизвестна судбина, или да останат, да се да умират и да се разболуваат, но да остваруваат некаква екзистенција. Мислам дека во такви земји каде што свеста е мала и каде што нема животен стандард кој ќе ги поттикне граѓаните да бидат свесни за времето и условите во кои што живеат, дека како што вели колегата, ние самите се труеме, ти станува ирелевантно, бидејќи ти мораш да живееш од нешто. И затоа и политиката понекогаш или медиумите одвојуваат малку простор на екологијата, ја доживуваат на еден начин кој што чека сега, дај да го решиме проблемот со пензиите, дај да го решиме проблемот со нешто што е актуелно, што станува доминантно, што е погрешно, се разбира. Јас лично не познавам многу новинари кои што не се екологисти, кои што не се членови на невладени организации, туку се новинари во редакцијата на некој мејнстрим медиум кој што се занимава со екологија и кој што уредникот го праќа да следи еколошки проблеми, освен кога има протест каде што некој местно население се противи на изградба на депонија. Или ако има загадување од големи размери во Охридското езеро или реката Вардар. Ние немаме перманентно, како за културата и спортот тие секогаш се на крајот, а екологијата е дури и за тоа. Ми се чини од кога ќе се одјави програмата на телевизијата, доаѓа времето за екологија или посебни специјални емисии. Немаме такви специализирани емисии каде што граѓаните ќе имаат можност да се запознаат со оваа проблематика. Еве да речеме и дури протестите против изградба на рудници. Гергелија, Струмица, тоа население сега смета дека тоа е нешто многу страшно. Да, може би е, но ние треба да разбереме дека не е проблемот во рудниците. Проблемот е каков рудник, колку тој ќе биде еколошки направен да не загадува. Ние не треба да сме против фабриките, но треба да се залагаме да имаат филтри, да не загадуваат околината. Ние не сме против, како да кажем, или локалните власти треба, освен владата, да вложат повеќе средства во изградба или стимулација на згради кои што имаат ове фасади кои што се термозаштитени, или во инвертори. Значи, тоа се добри потези кои што покажуваат резултати. И не знам зашто тоа е некако инцидентно на една година, на неколку месеци, зашто не пристикуваат локалната самоуправа една од друга. Бидејќи тоа е и исплатливо, и еколошки здраво. Тогаш, дали можеме да даеме некоја обшта оценка за тоа каква е соработката еве на медиумите со институциите кои што се надлежни за решавање на овие прашања на централно и на локално ниво? Дали, затоа што велите, нема интерес во нивно истражување или пишување на дневно основа, купање по проблеми и барање на нивно решение? Дали воопшто постои некаква соработка или и за оваа прашање на истото ниво како и за другите прашања? Мислам дека екологистите кои што се посветени за борба за подобар животна средина треба малку да се изборат да издоминираат, не знам на кој начин, но бидејќи тие се посветени животно на проблематиката на која што работат, се многу информирани, треба да се обидат да пенетрираат во медиумите, да не едуцираат, да не научат дека тоа е важно, бидејќи ние сме вработени во новинарството, ние го следиме текот на мејнстрим политиката и некако забораваме дека, како да ви кажам, тешко е да почнеш нешто од нула. Но ако видиме дека има ефект, ако тие успеат да се наметнат на некој начин да влезат во медиумскиот простор, тоаш и граѓаните ќе дознаат повеќе за тоа. Ние сме исто така, следиме една инерција, за жал, морам да признам дека е така. И веројатно ни треба и нам некоја едукација да сватиме дека мораме малку повеќе внимание да посветиме на трудот и напорите што ги прават овие луѓе кои што го посветиле своето внимание и живот, како ние на политиката, тие така на екологијата.
Господине Левков, каков е вашиот однос и соработка со институциите и другите засегнати страни кои се одговорни за спроведување на зелените прашања, значи наводење политики, меѓутоа и имплементација, како еве и како скуп меѓутоа како истражувачки новинар? Па и бидете искуствата се различни. Во некои институции на пример ќе наидеме на разбирање, обично користиме да е тој во закон за слободен пристап до информација од јавен карактер го користиме, од него добиваме на пример одговори. Проблемот е што 30 дена треба да се чека за тие или 20 дена колку е новиот рок, што во ова што го спомене Љубиша на пример е незамисливо за дневно новинарство или за дневна редакција да чека 30 дена на одговор за некој проблем и за некоја проблематика. Кај некои институции не идуваме на целосна затвореност, например, не кажуваат ништо. Посебно во тие институции, например, кај што немаат резултати во однос на некој проблем, тој проблем се провлекува, не го решават, например, ова што го споменавме со депониите, не се решава проблемот, веќе таму имаме целосна затвореност на тие институции, затоа што едноставно не излегуваат во медиумите на некој начин, ќе се присетам сега на една реплика на поранешната министерка за внатрешни работи која се која викаше да се изрекламираме да дадеме изјави ова Гордана Јанкуловска во ова да се овај натопориме пред медиумите. А на некои места има луѓе што се свесни во институциите. Не можеме да дадеме една генерална, мислам генерална оценка за сите дали соработуваат или не соработуваат, оценката е таа. Дали напредуваме во делот на ова, во делот на реализирање на таа зелена агенда? Искрено јас не сум до крај задоволен од тој напредок што го гледаме. Можеме многу повеќе, има многу повеќе простор, повеќе треба да се работи и може да достигнеме резултати. И тоа е добро за нас на некој начин, ако ние спроведеме таа агенда во делот на енергетиката, например, не само во делот на загадувањето и екологијата, ние ќе имаме многу понезависна позиција во делот на економијата. Нема да зависиме од странски енергенси, нема да зависиме од увоз на нафта, кој што немаме ниту 1 милилитр производство во Македонија, нема да зависиме од увоз на газ, кој што се главните горива за предприжување на индустријата. Во таква ситуација, например, која би имале почисти горива, ние имаме простор, значи Македонија во делот на сончевата енергија, региони од Македонија се во тој златен европски појас, например, Свети Николе и Македонски Брод, имаат многу сончеви часови, кои што се меѓу рекордерите во Европа. Значи, ние тоа треба да го искористиме на добар начин, затоа што единствена може би енергија која што неограничено ја имаме е сончевата енергија. И треба да работиме на тоа, треба да притискаме потполно се согласно со Љубиша, треба да притискаме и ние како медиуми, треба да притискаме и како екологисти, како активисти, многу повеќе во делот на тоа да влеземе сега од друга страна. Може би некогаш медиумите што беа како Македонската телевизија, како националните медиуми до 90-та година беа некоја авангарда во обществото. За жал, овие нови телевизии што се веќе не ми го, мислам дека не го носат тој епитет, многу повеќе се ставени во функција на политиката. И тоа што дневна агенда денес ќе излезе од владата, например, тие да ја следат или да не ја следат, или пак ја следат па да ја критикуваат, многу повеќе од колку да отвараат собствени прашања. Ама тоа е веќе еден друг проблем, што е проблем многу повеќе на новинарството од колку на екологијата. Еве за проблемот со, ајде да речеме, недоволна транспарентност која што произлегува од институциите. На што се должи тоа? Дали се должи на можеби на капацитетите кои што ги поседуваат или не ги поседуваат? Дали всушност со властите на централно и локално ниво според вас имаат доволно капацитети за реализирање на зелените прашања? Да, зависи каде гледаме, например, во некои помали места, мислам дека нема капацитети, има некои специализирани институции, например, Министерство за животна средина, не знам, некои такви специализирани институции, тие сигурно градат некои капацитети 10-20 години и 30 години, тие може кај нив да се најде некој капацитет, али од друга страна, да не го заборавиме и проблемот со партизацијата, наистина тие да не го заборавиме и проблемот со ова, со поставувањето на неспособни кадри шо, со партиски книжки на тие места, корупцијата што преска да споменат, така да мислам дека нема, генерално нема капацитет,
кај овака институциите да го спроведат тоа или најмалку ако има некој капацитет и желба кај некој вработени на пониските нивоа, кај другите нивни предпоставени, тоа ентузијазам не ги следи. И затоа практично тие како институции се обезглавени, затоа и го немаат капацитет за нешто пошироко и нешто поголемо да спроведат и да напредат. Љубиша, што сметаш, дали постои политички консензус кога станува збор за зелени прашања и агенти? Дали сите сме обединети околу таа агенда, независно од нашата нели припадност на одредена политика? Ја мислам дека да. Виш, интересно прашање. Може би ние за многу работи политички не се согласуваме, меѓутоа срамежливо за подобар живот, за подобри услови на живот, постои политички консензус и етнички, и политички, и секаков. И јас се слагам со колегата дека, но видете, може станува збор за неквалитет на одредени министри, но некогаш има и политичари кои што се поставени во Министерството за животна средина, кога станува збор за поголеми проекти, има интерес. И тогаш ги привлекува и новинарите. Се сеќавате за поголемите проекти, за прочистување на Вардар, речеме, тоа бе големи средства кои што треба да се заврши таа работа. За Охридското езеро, прочистувањето. И тоа е нерешен проблем, но тоа се групни проекти кои што привлекуваат и медиуми. И луѓето што раководат со тоа министерство треба да притиснат во владата каде што седат, за да тоа се реализира, бидејќи за вакви проекти дури Европската унија ми издвоено и голема сума на пари, и тоа не е нешто што ќе ја чини државата од буџетот. И тоа треба да се искористи. Но и помалите проекти што ги донираат одредени земји и амбасади кои што се во Македонија на локално ниво, тоа имаше проект за оние како ги нарекуваат на крововите бојлери кои што ја олеснуваат потрошувачката на струја, потоа за фасадите термоизолацијските фасади се корисни и тие штедат струја. Мислам дека треба повеќе да се посвети владата внимание не само на големите површини на колектори, туку да овозможат и граѓаните на своите собствени домови да ги инсталираат овие панели, доколку имаат средства и доколку државата или општината субвенционира, и да се приклучат на централниот систем на електростопанство, тоа сите ќе имаат бенефит од тоа, да не се гледа само на профит на одредена фирма, туку граѓаните да имаат бенефит од таквата работа. Мислам дека постои консензус и треба да ги искористиме овие милиарди или големи суми на пари што Европската унија ги дава, што се независни од големината на буџетот за други потреби на населението во Македонија. Значи, постои консензус и тој треба да се искористи. Има потенцијал и може би треба некојаш да тргнеме обратно. Значи, да не гледаме дека станува збор за нешто што е надвор од развојните програми на државата, дека во екологијата има и економски бенефит. Во таа насока, дали постои од вашето новинарско искуство, може би сте забележале злоупотреба на зелените клучни прашања, иницијативи и така натаму за цели кои што не се во таа насока, кои што може би се политички или од поинаков вид? На што мислите? Дали воопшто зелената агенда може да се злоупотреби во било која насока? Еве имаме високи имаме избори на пример следната година, два изборни циклуса. Дали знаеме дека ќе биде дел од програмата на политичките партии, дали тие можат да се послушат со неа и да ја злоупотребат во насока да ветат едно нешто да го исполнат, да не го исполнат. Тоа е еден пример. Да речеме. Како не? Па вие се може да се злоупотреби. И најчесто се злоупотребуваат оние работи кои што на граѓаните им значат. Тие најмногу се ветуваат, а на крајот не се реализираат, бидејќи, како што реков, јас живеам во еден таков свет, мислам дека не треба да ги затвореме очите, дека секоја влада од осамостојувањето наваму претежно се занимава со тековни проблеми и прашања,
ветувањата што ги дава се само список на желби од кои што најчесто нема ништо. Тоа е за жал, но како да ви кажам, ние мислам дека решението секогаш доаѓа од иницијативата на граѓаните, од иницијативата на оние луѓе кои што се посветени на одредена проблематика. Дали тоа сега говориме за екологијата, но исто станува збор и за другите сегменти и сектори од животот. Ако ставите владата, секоја влада да решава проблеми, ако нема иницијативи, бидејќи на Запад има големо развиено граѓанско општество, граѓански сектор кој што е иницијатор на промените. Владите мора да го слушат гласот на народот од тој аспект, значи потребите на локалното население таму каде што живее. Ние претежно во Македонија и на Балканот се занимаваме со големи политички теми, ние сме сите премиери и министри и најмалку внимание посветуваме на локалните избори, да речеме. А тие се, ние таму живееме. Нам треба да ни е побитен градоначалникот и градскиот совет, одошто што премиерот и владата. На Запад луѓето не ги ни познаваат големите функционери, но ги знаат проблемите кои ќе излезат од својата порта, од прагот, од дома. И тоа треба да биде основа на граѓанското движење и повеќе да се буниме за тоа, зашто нешто не е реализирано, одошто што на централно ниво. Ние сме научени, ако нешто не функционира, одиме пред собрание, пред влада и таму протестираме, а забораваме дека локалните проблеми се тие кои што значат живот за нас и нашите деца. Господине Левков, за крај, дали некој што се соочиле обидиот за злоупотреба на било која тема на која што се работеле или пак се некоја акција или иницијатива која што сте ја преземале во однос на екологијата или било кое зелено прашање? Па имало, не дека немало, знае, обструкции, моменти, па и од друга страна секое граѓанско појавување е некој нерешен проблем, некој нерешен проблем, некој нерешено прашање или некоја корупција. На пример, малку ги чепнавме, воопшто не ги споменавме малите хидроелектрани, кои што направија голем проблем. И сега тука е соочување на целото општество, не само на активистите, со проблемот со мали хидроелектрани, на пример, кај што ефектот од нив нема штети да се страшни. А во делот на другите прашања што се во делот на екологијата, секако се соочуваме, на пример, со одредени затворени врати некаде, желби, на пример, некогаш мислам дека овие сега ги избегнуваат еколошките теми во самите програми. Имаше порано и програми издаваа, на пример, па луѓето го следеа и ние како новинари го следевме што докаде е реализација на тоа. На пример, проблемот пак ќе обратам за ова за регионалните депонии, требаше да бидат готови уште пред неколку години, се работи за 80 милиони евра пари на Европската унија. Не можеме да ги искористиме затоа што нема консензус и затоа што нема овај политичка волја некои работи да се речат да се помрднат, затоа што ако се постави една локација, па локалното население нема да сака, а тоа получено од таа корупција што ја има во делот на отпадот и што се не се донесе, например, во Дрисла, никој не сака да има таков објект, иако по проспект тоа треба да биде најсовремен објект, во кој што нема да има никакво загадување, ниту смрдење, ниту ништо, например, кој се погледне причистителната станица во Словенија, што е за цврст отпад, или ова депонијата во Лјубљана. Ама од друга страна, получени од таа корупција, например, и тие големи проекти ги запираат сега. Имаме ние листа, голема листа на такви работи, кои што едноставно не се спроведени заради тоа. Или злоупотреби на некој начин од политиката. Тоа е Ви благодарам многу и на двајцата за вашето одвоено време и придонесот кој што го дадовте на тема зелена агенда, реална или тешко стварлива цел. Не знам кој заклучок може би како би го одговориле ова прашање. Очигледно потребите од спроведување на зелените агенди се реалност. Меѓутоа, колку тоа ќе го оствариме, допрва треба да видиме и единствено можеме да се надеваме дека тоа ќе биде во блиска иднина. Уште еднаш ви благодарам и на двајцата за вашето учество и благодарно за сите оние кои што не следа во живо на Facebook страницата Зелен Цивил и YouTube каналот на Цивил.